Денеска соогорчено стоиме пред Клиниката за гинекологија и акушерство и бараме одговорност за последниот скандал со смртта на бебе. Овде не умрело само бебе кое го имало целиот живот пред себе. Овде умрела вистината, лекарската грижа, моралот и одговорноста. А директорката се обидела да го сокрие случајот. Новороденото бебе со реална шанса за живот починало на интензивна нега. На родителите не им било кажано дека смртта била неизбежна, дека ништо не можело да се направи. Но документите од самата клиника говорат сосем поинаку. Внатрешните пријави, изјавите на лекарите и официјалните записници велат дека има сомнежи за лекарска грешка. Началничката на интензивната нега писмено пријавила дека постои несоодветно лекување кое довело до компликации и смрт на бебето. Според таа пријава, реинтубацијата траела дури 20 минути, не секунди, туку 20 минути. Во тие 20 минути на бебето му биле нанесени повреди, по што настанала и смртта. И ништо од ова не им било кажано на родителите, дека постои сомнеж за сериозна лекарска грешка. За тоа дознале од новинари, од свиркачи, не од клиниката и не од институциите. И сега доаѓа клучното прашање. Директорката на Клиниката за гинекологија и акушерство, доктор Ирена Алексиовска Папестиев, иако била формално известена за сомнежите и за смрт со можни пропусти во лекувањето, два месеци не известила никого. Ова е огромен скандал кој ја покажува катастрофалната состојба во здравството. Бараме итна оставка од директорката Алексиовска Папестиев. Бараме целосна, независна истрага и одговорност од сите инволвирани, без разлика на функцијата, титулата или хиерархијата. Ова не е прашање на политика, ова е прашање на живот, вистина и морал. Бараме оставка и одговорност веднаш. Вистина до крај. Секој што згрешил мора да одговара.